Како што реков, има структури во Министерството за одбрана кои што многу влијаат на овие министри, советници околу нив и така, им прикажува друга слика и затоа треба да се разговара, затоа е тој социјален диалог, затоа ние сме еден вид социјални партнери, за да разговараме за проблемите во армијата, за решавање на проблемите во армијата и на овој проблем што ни е наметнат, министерот за одбрана не прими, искрено. Дали чувствувате дека има надеж кај новиот министер? Дали сака да ви помогне, дали, што мислите? Мислам дека, бидејќи ова беше прва наша средба, имавме претходно една средба заедничка со сите синдикати, запознавање, на таа немаше многу можност што да се разговара, туку чисто запознавање. Ова беше прва средба наша, само со министерот. Мислам дека ќе имаме соработка и тоа го изјави самиот министер. Затоа и тоа што го планиравме да закажеме протест, го одложивме за краток период, бидејќи министерот изрази